Драги гледачи, по повод македонскиот национален празник Илинден, следуваат снимки од илинденските прослави, организирани од страна на организацијата Обединети Македонци во Канада. Нашиот снимател беше Раул Дудник. Вие се, вие оро македонско, голем собор ми се собрал крај Вардарот. Оро и песна, сонце и љубов, тоа е наша Македонија. Оро и песна, сонце и љубов, тоа е наша Македонија. Овде Господ ни се јави, благословен е оној кој што иде во името Господово. Овде Господ ни се јави, благословен е оној кој што иде во името Господово. Свети Боже, свети силни, свети бессмртни, смилувај се на нас. Свети Боже, свети силни, свети бессмртни, смилувај се на нас. Свети Боже, свети силни, свети бессмртни, смилувај се на нас. Слава на Отца и Сина и Свети Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресветаја Троице, помилуј ни, Господи, очисти ги нашите гревови, Владико, прости ги нашите беззаконија, Свети, посвети ги и исцели ги нашите слабости заради Твоето име. Повикани сме тука да го прославиме голем ден. Не повикаја Обединети Македонци, управата на Австријска црква, управата на организацијата, да се одбележи овој голем ден, како секоја година, така и денес. Македонската црква секаде во светот го празнува овој свет празник во чест на Свети пророк Илија. Празникот е почитуван во целиот свет и е наречен како громогласник Свети пророк Илија, кој насекаде во светот го поштоваат сите луѓе, а во татковината кај нас има посебни обележја за неговото славење. Сепак, ние ќе кажеме зошто е неговото славење. Затоа што во Стариот Завет уште почна неговата слава, со неговата моќ, да прави многу чуда. И затоа беше почитуван од народот, не се предаваше на неправди и на секакви уценувања, ги утешуваше луѓето и велеше: „Откажете се од лажните суеверија, од лажните учења, не верувајте во сѐ што е во природата, верувајте само во Бога.“ Зашто луѓето се оддалечија, веруваа во секакви статуи. Но сепак, затоа Господ Бог му даде таква голема сила и со неговото моќно дејство према народот, многу пати го замолувал на молитва, не сакал да биде многу во народот, но сепак оддалеку со молитви ги тешил нивните барања. На целиот македонски народ го честитам празникот и овој празник ви го честитам на сите вас присутни и на мајките, колеги, отци тука што се присутни со нас. Го честитам празникот, да бидеме весели, достојни и до година уште понапредни на овој голем македонски, на овој македонски голем празник. Амин. Дај честитки за Македонија. Сега ќе ги видиме со колегите заедно, ќе дојдат добре, да малце порано требаше да дојдат, може во службата. Ќе крстиме вода и ќе крениме погача, па после ќе направиме панихида. Татоци, баш. Тогаш ќе донесите. И Господ Бог да ни ја спаси оваа болест, да не спасите нас, да не спаси да се спасуваме секогаш, едни со други си подаваме рака како христијани и да не бидеме во искушенија. Не се предаваме. Свети пророк Илија со нас, он не щити и не благословува. Амин. Да ни е честит празник за Бога. По молитвите на свети отци наши, Господе Исусе Христе Боже наш, помиловати вся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеником радование. Од каква и да била болест и да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За небесен мир и за спасение на нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мир во целиот свет, за добра состојба на светите Божји цркви, соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За високо внимание да го ислушаме Светото Евангелие. Мир на сите. Зашто Ти си спасение на Твоите раби од секакви зла. На Господа. На Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Зашто Ти си свет, Боже наш, и на Тебе слава Ти оддаваме, на Отца и Сина и Свети Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Святи Боже, святи силни, святи безсмертни, помилуј нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуј нас. Владичице, молитвено помогни и побрзај, загинуваме од многубројните прегрешенија. Не одвраќај ги Твои чеда празни, зашто Тебе те имаме единствена надеж. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Здраво на сите Македонци и на Илинденскиот пикник кој се собравме, и Македонците во Канада, како и ширум светот, кои го прославуваат овој голем македонски национален и верски празник Свети Илија, Илинден. Македонците ширум светот, некои денеска, некои утре, на сам ден Илинден го прославуваме денот. Како што знаете, пандемијата не спречи во голем број да се собереме, но и во нивно име, и во име на сите тие кои не имаа можност да присуствуваат денеска, ние сме тука, и млади и стари, да го прославиме Илинден со црковна богослужба и со служење во чест на сите паднати борци за ослободување на Македонија, прославувајќи го и Свети Илија, но прославувајќи ги и сите, и трите Илиндени кои се случиле во македонската историја.